Оваа кампања или еднодневен проект, како сакате, неслучајно е одбран да биде имплементиран на самиот Ден на пролет, насловен како „Со велосипед до почиста средина“. Носителот на овој проект е невладина организација СОГМУ, која што доаѓа од Куклиш, заедно со велосипедскиот клуб Актив, Адолус и Младинскиот совет. Намерата на овој проект е сѐ со цел да се подигне свеста кај граѓаните за користење на велосипед. И тоа е доста интересно, видете. Кога луѓето би се откажале од своите автомобили, се разбира кога се во можност, и би се завртеле кон велосипедите, кон користење на велосипеди, зарем не би се зачувала повеќе животната средина? Зарем не би се промениле буквално некои клучни работи во општеството? Гледано од спортски аспект, во здраво тело, здрав дух. Некому можеби би му послужило да намали некој вишок на килограм. Инаку, генералниот спонзор на овој проект е млекара Милко, која исто така доаѓа од Куклиш, заедно со нејзиниот сопственик, кои што лично се задолжија околу сите трошоци да бидат покриени на овој проект, сѐ со цел и намера да биде помогнато во одреден дел на Знаејќи дека, нели, Струмица е прилично не толку голем град, спаѓа во помалите градови, со должина негде околу 3 километри, има идеални услови да се развие овој велосипедизам и сите луѓе може, нели, активно да земат учество, да се дружат, да се забавуваат, да возат за на работа, до дома, за на пазар и така. Значи, има идеални услови тоа да се направи.